Се наоѓаме во храмот на Свети Георгија во Лида Палестинска. Долго очекувана ми беше желба да дојдам да му се поклонам во храмот каде што се неговите свети мошти, каде што почивале неговите свети мошти. Сега можеби прашање колку има од неговото тело тука, бидејќи е разнесено низ светот, за да им служи на Бога и на луѓето, да ги просветлува нивните души, да помага. Не само да спасува души, него и да помага и во многу покомплицирани духовни и телесни болести и ситуации. Чекај, чекај, баци го горе. А ти, свет великомаченику, имајќи слобода пред Господа, ослободи не од сите опасности, за да ти повикуваме: Радувај се, Георгије, велик победоносецу. Радувај се, Георгије, велик победоносецу. Создателот на ангелите и Творецот на секоја твар, покажувајќи те на црквата своја за поборник и непобедлив страдалник за верата, не поттикнува, свети Георгије, за страдалните подвизи вака да те величаме. Радувај се зашто Исус, Синот Божи, до крај го возљуби. Радувај се зашто за неговото име душата своја ја положи. Радувај се, исповеднику од Бога повикан. Радувај се, витезо со благодата Божја прославен. Радувај се, сожителу на ангелите, радувај се, рамностојателу на пророците, радувај се, велик победоносецу. Гледајќи го гонењето на христијаните од многобожците, ти, богомудар, не се исплаши, туку како прекрасен војник Христов, раздавајќи сѐ свое на сиромашните, доброволно повика на неправедниот нивен собир, пеејќи му на Христос, својот војвода и Бог. Алилуја! Алилуја! Мудрост познавајќи во единиот Бог, богодолично обожуван во три лица, со непоколеблив ум го исповедаше на соборот на многобожците и така го разобличи безумниот цар за безумното обожување на тварта. Поради својата висока мудрост прими од нас, свети Георгије, срдечни пофалби. Радувај се на единствениот Бог, проповеднику, радувај се на Пресветата Троица, верен заштитнику, радувај се зашто великата тајна на православната вера на неверните им ја покажа. Радувај се зашто заблудата на идолопоклонството ја разобличи. Радувај се, божествен говорнику, радувај се, животу исполнет со мудрост. Радувај се, Георги, велик победоносецу. Силата Божја која го прославува секој човек што доаѓа на светот те посети и тебе, смиреноумен Георгије, кога страдаше во темницата, зашто ти, презирајќи како отпад сите Немощ Твою жди, Царе помогниче.